опатија, менаџерите не осакатија. Се множат ко крајчиња, леле, ко охридски крајчиња, аман, бучка му мајчина. Концерти малку, кревети многу, бучка му мајчина. Кревети многу и фала Богу, вон брати дечиња. Леле, се множат ко зајчиња, аман, бучка му мајчина. Благодарам, благодарам. А сега една мала пуш пауза, па ќе продолжиме со програмата. Е, фала Богу, по едно цигарче да испушме, значи. Ај, по едно цигарче. Седи, Маце, седи, Маце, седи. Седи, ма. Е, вида домакинка, демек, ти си била домакинка, сега да пребереш нешто. Мацо, Мацо, дали сам ти кажувала ка се праве? Е, ви сега. Е, гиди, Маца, се ов тоа те акалот. Остави го Кочо. Не го гледаш, те е у жената му тука. Нема прави проблем. Ако сакаш да гледаш некој, гледи у Дуле тука, ти се молам. Дуле е сам тука. Гледаш? Многу е симпатичен. Малце селски изгледа, ама симпатичен човек. Да. Знаеш ка се прави чомлек на богдански начин? Ќе земиш една главичка курмит, ќе гледаш да е мъшка тупузарка. И ќе ја истолчкиш така. Ау, лямбуш мој, што сакаше толчкање, да знаеш што сум му правела, да не ти кажувам. Е, гиди, Мацо, ти си сексуално обседнат. Точно си признам. Јас велем ќе ја истолчкиш тупузарката да испадне белковина одгоре. Тоа ако ти кајмак иде, разбираш? Ќе надробиш една зелка и ќе ја клаеш да кабардисе. Тоа е кабардисан чомлек на богдански начин. Ау, за шо зборвиш ти, мор? Е, јас клам тројчка сланинка сецкана така. А, глупости. Шо ти е, бо, тебе? Глупости. Како можеш да клаеш сланинка, мори, Мацо? Сланинка не се клава, треба да клаеш телешки мишич. А, сега погоди, точно, телешки мишич, ама ќе гледаш без копито да биде. Да. Да нема отпреди главучка на копито, разбираш? Заш? Понормално иде. Тешко се варе. Тешко се варе, да, коската потешко се варе. Јас си клавам сланинка и точка, да не се расправјаме понатаму. Мацо, не се дери толку многу, сланинта е многу мрсна, може на дрискусерас да те истере. Шо? Та фате врвеш една неделя, гъжот не знаеш дека те е. Слушай, ти викам. Е, сега треба да скокнеш три котелци фаркет, те гледам од преиска, да знаеш. Ма шо е на ова, ти си ненормална, мори шефице. Оти да рипнам три котелци фаркет, оти. Ова што го плета, јас е јапонски плет. Точно. Јапонски плет има три котелци клот. Ова е јапонски плет, крупен пиринач и си бара два котелци фаркет. Точно. За јапонски плет крупен пиринач треба да користиш како прво бугарски игли. Опа, Ма немој, ти да користиш бугарски. Јас сум си учена со турски. А, не. Глупости! Турските игли се со сечени главчиња, може да ти искочи крупен краставац, само така да знаеш. Тебе да ти излези краставац. Чекајте, полецка, мори, види ги овие двете, види ги. Па што се расправляте одма, мори? Ми се меша. Ајде, мори, Диленко, давај од тие бугарските игли. А, имам аз на лагер си имам. Ајде, дај. Сусто, Сусто, виж какво. А, вземи сега тези иглички и плети с тези да виж какво е. Е, те молам да ме оставиш рад. Реков дека сум учена со турски. Турски. Да. Чакај бе, Сусто, па. Ми че те са прво качество, бе, български иглички, обаче с този, как се казва, на Елцин главички. Не ме интересира. Ма мала тврдоглавка. Да. Запамти само едно ќе ти кажам. Да. Јапонски плет со турски игли е во најмала рака вулгарен, само така. Леле, тачко. Вулгарен. Леле, Индиле. Миленко, булгарен е, мори. Многу е булгарен, исто е булгарен како Стево. Зашто со Стево? Ја му викам на Стево: Стевчо, бе, многу си, бе, булгарен, бе, молим те. Стевчо твој. Абе, соблечи го тој буклесан џемпер со турски главчиња, бе, барем кога спиеш, бе. Па многу се потиш, бе, смрдиш целиот, па смрдиш, бе, како мртов коњ, бе, па не дозволјавај една женска да пати и да страда заради тебе, му викам. Чакај, бе, Мадоно, да те питам. Да. Е, тој какво ти каза на тебе, ма? Какво ти каза? Ми вика: „Чао, пичко матер, мори. Проститут еден цигански, богами.“ Недей, ма, че знаеш, че това е също като Гоце с Яне Сандански, когато говореха. И? И Гоце, Што? Господин човек, му каза на господина Јане Сандански. Што му вика? Виж какво, бе, господине Сандански, свобода или смрт, му каза. Леле! Да, смрт. И? Што му викал он? Кој? Гоце? Е. Гоце също така му каза: „Џао у пичку матер“, на Јане Сандански. Слушај, немој да си безобразна една бугарка, богами. Зашто, ма? Немој да си безобразна, богами. Зашто, ма? Види ја, за џабе ли сме те пуштале у Зелено пазарче, мори, да продаеш од тија твоите бугарски глупости таму? Ма какво значение има Зелено пазарче? Види ја, безобразна, мене ќе ми вика џао у пичку матер. Знаеш ли това като го преведеш какво значи? Знаеш? Што значи? Ми значи, еби си мамата, какво? А, ба, еби си ти мама. Shut up, shut up, shut up! Како не ви е срам да пцуете на сцена? Зашто? Скотови едни женски, како зашто? Па не е пристојно. Па не, ајде, молим. Ајде, ве молам. И газдата не гледа цело време. Малцинство, какво се разбира од пцување? Зошто малку не согледате на господинот Трајко? Абе, кој ќе го гледам, сега Трајко ќе го гледам. Е, сега нема друга работа, Трајко. Господине Трајко, ве гледам вие у облеци као и увек, нели, господине Трајко, нели? Седи настрана. Да компонирам нешто, да. Да. Ама сањар сте биле вие, господине Трајко. Чичолино. Иу! Па вие кога имате сѐ повише перут. Перут? Да. Перут имам, пари немам. А зошто не употребувате перутин палавко, мој мал? Чичолино, антиперутин. Сузи, Сузи, ма, го еба пириначот, вие. Ма многу ми е гајле за пириначот. Што ми се меша во интимата? Што е гајле, не знам зошто не употребува анти... Зошто бе ти не употребуваш антиперутин? А? А? Зашто бе ти не употребяваш? Седи, мори, ти таму. Извинявај. Што се мешаш и ти? Извинявај ме, искам да го искарам. Сузи, тој има некаков ориентален мирис. Да. Не ми делува баш машки. Не му делува машки, ако сакаш да знаеш. О, глупости, мојот покоен муж стално го употребуваше и беше као Тарзан. Не. Да. Оние работи ми ги онадуеше три пати на ден, само Да, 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 шегите. Ама вашиот покоен муж беше виолиниста. Да. Да, а башка беше и босанец од Сараево. Да. Тоа нема никаква веза. Има, има. Каква веза? Има веза, има. Незапослен, незапослен. Има. Не, не, не тоа. Изетбеговиќ забранил во Босна да се свири на виолина. Па да, да, за тебе. Каква веза има тоа сега со мојот муж? Е, па има веза, има веза. Опасно е да се свири во Босна на виолина. Да, многу е. Зашто не, зашто? Зашто? Е, па, ако се свириш во Босна виолина, вака се свири виолина. Да, добро, свириш, какво като свириш? Свириш? Добре. И еден момент, ако направиш вака, да, може да влезеш во српска територија. О, мој малечо глупчо, па познавав јас и клавиристи. Што се вика, они беа она жива ватра, жива ватра, колешки. Да ти кажам, колешке, ти ги знаеш тие. Па јас познав цел оркестар, па ти клавиристи. За еден тапанар да ви кажам. А, кажи ми за тапанар. Ајде да ми кажеш за тапанар. За тапанар. Трајчо! Трајчо, ја користам оваа прилика сега пред колешки да ти кажам, слушај внимателно, кажи да не те чепка, Трајчо, оти ќе ги исчепкам очите со иглите. Чекај бе, Сузи, па само си правиме муабет. Не можам да ѝ забранам да ми прави муабет, па таа е шеф на оркестарот, Сузи. Таа е шеф на оркестарот, Трајчо, ма ти си едно обично гојдо. Шо сум? Магаре со рогу, ете тоа си. Сузи. Шо е? Мацо, Мацо, дали знаеш ти која кожичка е најмека, на пример? Знам. Која? На мојот пријател Коче после онаа работа најмека му е кожичка. Иди ги, Мацо, пак ти за тоа. Јас ти велам, ти си сексуално обседната. Точно. Питам која кожичка е најмека да ја натопиш и со рефлекси да го ласниш намешто. Ау, за какви прозаични работи зборуваш. Домакински, ма домакински. Е, јас турвам тројчка амоњак. Ау, амоњак, лаве. Глупости. Шо се смееш, море, ко пачавра некоја? Од да не се смеа. Кај се клава ова амоњак, мори? Да. Амоњак не се клава? А мор, најубо чисти, не викаш ми мене. Амоњакот мирисе на пожолтеани гашти. Смрди на полски нужник, на полски нужник смрди. Точно, Зузе. Не знам јас дали е на полски или на чешки, ама многу смрде, брат, да ти кажам. Јас си турвам амоњак.